Znači, ja ne bih govoril direktno za sudstvo, tudi pravosudstvo, to je jaz poveće bi sakal da započnem ovo izlaganje so analiza na prašanje to da li Republika Makedonija denes predstavlja pravna država, da li građanite i pravnite lica u Republika Makedonija može da gdje ostvara svojite prava i slobodi po rakite na ustavot i zakonot, i da li ustavot i zakonot i zakonite odjed dosledno se primenjuva i da li tije odjednako važat za svi. Dilemite na ovije, odnosno odgovorite na ovije dilemi, definitivno gi nadminuvaat tesnite ramke na pravosudstvoto, idejte pod pravosudstvo pod razgledanje sudovite i javnih obvinitelstva. I toku zatoa morame da go sogledame funkcioniranjeto na pravnata država malo poširoko. Сите ние како граѓани или како стопанственици, секој во рамките на своето битисување, секојдневно се соочуваме со институциите на централната и локалната власт. Преку најразличните, сакате да се работи за градежни дозволи, даноци, остварување на социјална заштита, остварување на право од недискриминација и така натака и така натака, значи прашањето е дали при судирањето на граѓаните со институциите на централната и локалната власт тие ги остваруваат соодветно своите права. Секако дека одговорот на ова прашање директно зависи од капацитетот на овие институции, односно дали овие институции имаат перформанси, значи професионални, дали се кредибилни и така натака, за да можат да се да одговорат на потребите на граѓаните. За жал, состојбата е повеќе од поразителна. Нашите институции се буквално во канџите на партиите на власт и тие функционираат само и исклучиво во нивна полза. Говорам за онаму каде што има особено нагласен интерес, деловен или поединечен. За жал, веќе подолго време овие институции се третираат како еден вид воен плен на партиите на власт, сметајќи дека тие ако дошле на власт, тие ги окупирале и тие треба да бидат само во нивна функција. Во едно такво обкружување, дефинитивно дека не може да стане ниту збор за принципиелно извршување на функциите на институциите и со тоа и испоставување на услуги соодветни на граѓаните. Ако продолжиме сега да ја анализираме оваа ситуација и да кажеме да, меѓутоа ако има некои прекршување во рамките на институциите за кои говор, тука е судството, тоа ќе биде коректив и таму ќе може граѓаните да ги остварат своите права. Но, за жал, состојбата и во правосудството не е ни малку подобра од ова претходно што е. Имаме силна пенетрација на политиката и тоа на највулгарен начин во правосудството, кој го парализира и го невозможува да ги исполнува своите функции. Ако споредиме, ако ги погледнеме само извештаите на Европската комисија кои се однесува за напредокот на Република Македонија во делот на владењето на правото, особено во работата на судовите, до пред 2-3 години имавме ситуација кога ни се забележуваше на неефикасноста на судството. Пошто удри камшикот по судиите, им рекоа имате сега норми, имате казни, имате се, што е притисок, меѓутоа немате адекватни услови, нема да бидете ослободени од нашиот притисок. Во такви услови што се случи? Судството продуцираше по голема ажурност, меѓутоа квалитетот на одлуките опадна. И тоа драматично опадна. Така да, во последните 2 години, од извештајите, ќе видиме како ќе биде сега, нашиот извештај, последниве 2 години сериозно се забележува на квалитетот на судските одлуки. А знаете што значи судска одлука? Ако една болест можете вие да лекувате со еден лек, па со друг, па со трет, во правосудството нема. Еднаш влезете, ќе ви осуди, имате пресудена работа и за навек се ги изгубите своето право.